Во Матичната Собраниска комисија за финансирање буџет денеска почнаа расправата за ребалансот на буџетот, за кој има доставено вкупно 204 амандмани. Два од нив директно се однесуваат на зголемување на платите на вработените или за исплата на финансиска помош. Станува збор за синдикални амандмани кои се поднесени од страна на ВМРО-ДПМН. Амандман најави сојузот на синдикати на Македонија, со кој бара во ребалансот на буџетот да бидат обезбедени пари за зголемување на платите во јавниот сектор за 2806 денари во нето износ. Мислам дека овој амандман кој што најверојатно денес ќе биде разгледуван, ќе најде до разбирање ке пратениците и за наше задоволство, јас мислам дека ќе го изгласаат и со тоа ќе направиме еден голем гест или една помош на вработените кои што се во јавниот сектор. Амандман кој се однесува на финансиите на работниците, овој пат во приватниот сектор имаат и од Конфедерацијата на Слободни Синдикати, а негов подносител повторно е ВМРО-ДПМНЕ. Планирано е и така е поднесен амандманот, финансиска подршка на сите вработени во приватниот сектор и тоа за луѓето кои што земаат од 18 од минималната плата до 21.000 денари плата, значи три пати по 3.000 денари, значи во 3 месеци по 3.000 денари финансиска подршка, додека за вработените кои што земаат од 21 до 24.000 денари плата, зголемувањето, односно подршката да биде на 3 месеци по 2000 денари дополнително средства кои што ќе ги обезбеди државата. За ребалансот на буџетот поднесени се вкупно 204 амандмани. Опозицијската ВМРО-ДПМН е поднела 174, Алијансата за албанците 28, додека владеачката СДСМ доставила 2 амандмани.